Втор ден железничкиот сообраќај од Скопје до Кочани и обратно е во прекин. Штрајкот на машиновозачите поради неисплатени плати ги сопре возовите на сите релации во државата. Вчера и денес чекалните во Кочанската и Штипската железничка станица се празни, а по шините не поминал ниту еден воз. Овде нема ниту возови, ниту службени лица, ниту патници. Сето наоколу делува како одамна напуштено место. Вака беше на сите железнички станици во државата, каде железничкиот сообраќај е во целосен прекин. Исклучок е само меѓународната линија, односно возот од Белград за Солун, кој ќе сообраќа редовно. Сите останати се во прекин. Ова е резултат на револтот на железничарите кои веќе подолг период се соочуваат со неисплатени плати и нееднаков третман. Барањата се, значи, како што добро знае јавноста, исплата на редовна плата, што не ни е исплатена сѐ уште априлската плата во целост. До кога ќе трае штрајкот, односно до кога ќе биде во прекин железничкиот сообраќај Скопје – Кочани – Скопје, кој е единствен од ваков вид во регионот, зависи од тоа кога на железничарите ќе им бидат исполнети барањата. Инаку, железничкиот сообраќај месечно го користат околу 1000 жители од регионот, главно студенти и ученици. Тој е атрактивен поради пониските цени, но многумина го избегнуваат поради долгото патување и честите штрајкови на железничарите.